Прилепските пожарникари веќе 4 месеци се оставени на стендбај од страна на локалната власт околу исплатата на бонус платата за 2020 година, а која законски им следува и која требало да биде исплатена најдоцна до март годинава. За разлика од нивните колеги од другите општини во земјава, на кои им било исплатено дури и К15, прилепските пожарникари се жалат дека тие не можат да обезбедат ниту прием кај надлежните општински служби, со цел барем да се информираат за тоа на што се должи овој застој. До трети месец заклучно требаше да биде сето завршено и подмирено. Од страна на синдикатот, независниот, значи, четири барања се поднесени до општина Прилеп, во кое немаме никаков одговор. Топката се префрла од службите, од една служба во друга, од вработените на општината. Сега не сме трети месец, ние сме сега седми месец. Еве, веќе и осми месец ќе влезиме. Цела Македонија зедо К15, а ние не можеме да си ги земиме парите за 2020 година. Заради овој игнорантски однос на надлежните, а во сезона на зголемен број на пожари, Граоровски вели дека моралот на единицата бил целосно паднат, што според него тоа може да има далекусежни негативни последици по општината. Вчера имавме пожари од поголем обем. Вчера имавме 200 хектари само полски пожар, значи, изгорено. Имавме вчера 5000 балина запалени во Големо Коњари, Плевна се работеше од 11 на пладне па се до 12 часо ноќ. Температурите се многу високи, сега како ќе иде ќе биде потешко. Градоначалникот Илија Јовановски пак вели дека немало никаков проблем со територијалната противпожарна единица и ветува дека до петок ќе им биле исплатени парите на пожарникарите. Негова претпоставка е дека доцнењето со исплатата од дури 4 месеци било од технички причини. Проблем нема, проблем никаков. И до петок ќе му кажав, беа тие некни кај мене од синдикат, му кажав дека до петок ќе бидат исплатени. Има и средства, има и одлука. Технички само требаше решението да ги спрема еден ден, два и ќе биде исплатено. Од територијалната противпожарна единица пак велат дека доколку градоначалникот и овој пат не си достоел на зборот, тие ќе пристапат кон мирен протест, бидејќи, како што објаснуваат, овој бил само еден од низата проблеми со кои секојдневно се соочувале при работата. Инаку, Прилепската противпожарна единица брои 35 пожарникари, а потребни се најмалку 50. Исто така, проблем е и нивната просечна старост, која е над 40 години, велат од синдикатот.